Наплатата на даноците, општина Кочани ги зголеми за неколку пати во споредба од пред 3 години. Во општинската каса се слеваат средства и од продажбата на градежното земјиште. Еве што велат од секторот за финансии на општина Кочани. Почнувајќи од 2010 до 2012 година, можам да кажам дека приходите од даноците на имот, во кои влегуваат сите видови даноци, вклучувајќи ги и комуналните такси, зголемени се приходите и еве во бројки јас би сакала да ги прочитам. Значи, 2010 година, како даночни приходи соберени се 69 милиони 389 илјади денари. 2011 исто даночни приходи се соберени 68 милиони 643 илјади денари и 2012 година, сега тоа ќе се види и со завршната сметка, соберени се 103 милиони и 16 илјади денари како даночни приходи. Овие даночни приходи пред се се зголемени, затоа што во последните 2 години општината доби нови ингеренции по основ на продажбата за управување на градежното земјиште, во кој надоместокот за познатите комуналии е зголемен, а тие исто така влегуваат во даночните приходи. Друг основ по кој се соберени поголеми приходи во последните 3 години, тоа се капиталните приходи, и тоа најповеќе од продажбата на градежното земјиште, кој го доби општината на управување, и еве ќе ги прочитам и бројките како што се тие соберени од 2010 до 2012 година. 2010 година, по основ на продажба на градежно земјиште, соберени се 4 милиони 525 илјади денари. 2011 15 милиони 681 илјада денари и 2012 година 43 милиони 420 илјади денари. Овде е вклучен и надоместокот од искористување на минералните суровини, односно од